Генерално имам позитивни искуства. Јас како доктор-психијатар веќе 2 години пракса психијатар. Генерално позитивни искуства во насока на тоа да секогаш кога доаѓаат во амбуланта се онака заинтересирани за собствената здравствена состојба, за својот проблем и бараат помош и прифаќаат, значи било каков совет и се придржуваат до советот и припишаната терапија. Доаѓаат редовно на контроли и генерално позитивни искуства. Па лошо искуство, некако лошо искуство, туку заради некои други проблеми, да речеме економски или некои други социјални проблеми, да не можат докрај да ја испримат терапијата или да се снајдат за да ја купат терапијата и так. Но тој аспект, меѓутоа, лошо искуство како лошо не. Со пациентка и овај нејзин родител, каде што на почетокот дојдоа збунети, несигурни, неинформирани доволно, па објаснавме зашто станува збор, дадов терапија, па после во следниот период кога доаѓа на контроли неколку месеци поред, значи се виде промена кај пациентот, а и доста и пациентката беше, кирката негова, презадоволна. Така да тоа е едно така убаво, што знам, искуство. Прифаќаат совет, терапија, било што. Здравствено осигурување, ќе им прекине здравственото осигурување, па не можат лекот да си го купат. Како ги решаваме тоа што бе? Тоа е малце веќе покомплицирано, да речеме. Психијатриските лекови кошто да на терет на фондот се со минимална мала партиципација, меѓутоа доколку здравственото осигурување прекине, терапијата треба да продолжи да се купува приватно и тогаш е малце проблем, пошто се и поскапи лековите. Било да се антидепресиви, било да се лекови за деменција и така. Работата е што позитивната работа е што тие меѓу себе си се солидализираат и ќе најдат некој пријател кој што ќе им помогне и така. Со финансии за нешто и така. Сега говориме за терапија или говориме за... За терапија, за терапија, да. Затоа што... За овој проблем. Затоа што установата терапија нема да... Да им излезе во пресвет, за да им се даде бесплатно тоа или мора терапиите? Бесплатно не можеме, не мора да се купува. Значи да. Се купува терапија? Се знае лекови на терет на фонд или кој што дадат приватно и тие приватно судат со рецепт од доктор. А ако веќе сте стационирани тука кај вас? Да, тука кај нас и следува лекови, да, све што треба. Тоа што нема таква потреба, така? Да. Мислам дека не треба да се дискриминирани, глобално не знам дали се, од моја страна не се дискриминирани, а лично зборам, меѓутоа, мислам дека сите до еден треба да има здравствено осигурување. Така. Не мора да е само ром без здравствено осигурување, значи како са, има и други. Говориме за примери дека најмногу, кој што не се регистрирани во Фондот за здравство, се токму ромската зајница. Е, па тој аспект може би и се, не знам, не би требало тоа да е така. Не би требало да е така. Едноставно да се има разбирање и трпение од едната и од другата страна. Затоа што сепак докторот треба да е тука да пружи било, мислам, помош на било кој пациент што ќе влезе кај него во амбуланта, од друга страна пак пациентот не треба секогаш да гледа како на докторот дека ако има тој проблем и са докторов е крив, значи треба да малце да почека да соработува, да прифати совет, да не биде веднаш со напад према докторот. Па одлично. Одлично. До сега немавте никакви? Да. До сега сум немала никаков проблем.